Моделот Супер Спорт ја продолжува традицијата со ретро модерен дизајн. Патем речено, новиот модел го заменува родстерот со две врати Morgan Plus 6, кој по 6 години производство отиде во пензија. За разлика од неговиот претходник, за Супер Спорт се нуди и тврд покрив покрај платнениот. Бидејќи Морган не лансира често нов автомобил, Супер Спорт е многу важен за минатото, сегашноста и иднината на компанијата. Целокупниот дизајнерски етос е типичен за марката и лесно може да се препознае од далечина. Сепак постојат клучни модификации во споредба со неговите претходници. За почеток има целосно нова алуминиумска шасија наречена CVX, заедно со модерен интериер кој не ги крие своите референци на BMW и има уште повеќе дрво од претходно, факт што тврдокожните ентузијасти за Морган ќе ги направи повеќе од среќни. Со целосно нов дизајн и инженеринг за Суперспорт, компанијата мораше да направи нови тестови за судир за да добие сертификат. Има и нови 18-инчни и опционални 19-инчни алуминиумски тркала. Мекиот покрив и тврдиот покрив се заменливи, а можат да се користат на истиот автомобил, само што мекиот покрив користи мохер и е достапен во различни бои, додека тврдиот покрив тежи помалку од 20 килограми, бидејќи е направен од јаглеродни влакна и офарбан во иста боја како и остатокот од каросеријата. Под хаубата се наоѓа непроменетиот 3-литарски твин турбо мотор на BMW со шест цилиндри во линија со моќност од 335 коњски сили и канализирање на силата до задните тркала преку осумбрзински автоматски менувач. Како и секогаш, новиот Морган нема да биде евтин. Цената на Суперспорт започнува од 118.000 евра.